Продолжија острите тонови меѓу членовите на ВЛЕН и министерот за правда Игор Филков, кој ја изби за полагањето правосуден испит да биде и на албански јазик. Овој пат градоначалникот на Тетово и еден од лидерите на ВЛЕН, Билјал Касами, во емисијата Клик Плус на ТВ21 рече дека министерот Филков со своите изјави за барањето на албанските студенти се обидува да го прикрие својот неуспех со етнички теми, бидејќи, како што истакна, ќе биде опфатен со реконструкцијата на владата. Është e njohur botërisht, publikisht, që një nga ministrat i cili do të rikonstruohet në rikonstruimin e qeverisë, do të jetë edhe ministri i drejtësisë, ai mundohet ta shfrytëzojë dështimin e tij për të menaxhuar një dikaster kaq të rëndësishëm, duke e rikthyer çështjen te temat ndëretnike. Pra, për të marrë ndonjë poen më të madhe apo më shumë politike tek një pjesë e komunitetit maqedonas, ai po mundohet që shkarkimin eventual të tij ta arsyetojë se ja, unë desha ta mbroj gjuhën maqedonase. Премиерот Мицкоски со ироничен одговор дали Филков ќе биде опфатен со реконструкцијата. Па, не знам, тоа можеби треба да го прашате господин Билал Касами. Касами кога ќе стане премиер, тогаш може да кажува кој ќе биде разрешен, му врати министерот за правда Игор Филков. Видете, кога ќе биде Билал Касами премиер, тогаш веројатно он ќе кажува кој ќе биде министер, а кој не. А до тогаш владењето на правото, односно почитувањето на уставот и законите ќе важат за сите. Касами на ова не сакаше да одговори денеска, рече само дека тоа што имал да го каже за Филков го кажал во емисијата и дека сега е фокусирана седницата на претседателството, на која ќе се разговара за одговорноста на нивните функционери во владата.